Добро вечер. Македонската фудбалска јавност се уште е под импресиите од големата победа над Хрватска во квалификациите за идното европско првенство. Триумфалното ехо од градскиот Скопје ќе одекнува уште долго време. Конечно го имаме скалпот на едно од 10-те најдобри селекции на FIFA ранглистата. Безначаен во однос на нашиот конечен пласман во овие квалификации, но импресивен според начинот и условите во кој е остварен. Без Пандев, со речиси истите сили, стартните 11 на Катанец како да беа сосема нови. Одиграа две полувремиња во висок ритам, беа индивидуално физички рамноправни со хрватите, колективно компактни и тактички максимално прилагодливи кон поставената стратегија. Болната точка, средниот ред, тркачки надмакен, тимски компатибилен и пред се борбени со брзи решенија. Одбраната цврста, стабилна, адаптибилна на тешкиот терен, пон со опасности особено во 16-тникот. Шпицот на нападот остар со беспрекорна реализација. Полно е срцето на нашиот селектор кој ја имаше физиономијата и потребната мотивација без оглед на квалитетот на противникот. Сигурно да е пуно, како ние, пошто нам се вратило... Сигурно дека срцето ми е полно, а како и нема, кога ни се вратија многу нешто што ни побегнаа до сега во квалификациите, особено овде. Пуно утакмица сме требали... Требаше да добиеме повеќе надпревари, против Естонија сигурно, а може би и уште некој. Но овде ни се врати тоа што го пропуштивме. За момцима треба да е пуно срце, така да... Срцето треба да им биде полно и на момците, треба да бидат горди на тоа како одиграа и како се бореа, особено со оглед на тоа што се случуваше пред мечот, колку беа ценети и колку беа вреднувани, така што секоја им чест. Македонија денес покажа карактер како треба да се игра домашен терен пред својата публика. Благодарност до публиката која дојде во огромен број. Јас мислам дека полека, но сигурно се враќа на нашите стадиони во Македонија. Кажав неколку прашања поврзани со други работи, дека со некои скептици што пишуваат повестници по телевизија дека Македонија не се продава. Ова репрезентација е создавана многу години и некои играчи го дават секојшно си мод во оваа репрезентација, јас мислам дека не треба така се пишува дека Македонија ќе прави некој шемир или некој резултат во оваа репрезентација. Добивме некои критики ние играчите од господинот Панчев, кој ќе го нагласам. Не треба така да се понаша према нас репрезентативците. Тоа ми е порака од сите репрезентативци, од сите играчи, јас како капитен да го изнесам. Дека кога сме постигнале гол против Андора, сне се радувале како да сме освоили Лига првака. Тоа мислам не треба да на еден таков играч, на таква легенда да не повредува нас играчите и еве ова победа мислам покажавме, можеме и последните неколку изјави негови во хрватските вестници кои кажа дека на овој терен никого не можеме да добиеме од Дора денес како покажавме тоа и на дечките јас му благодарам што дадоме максимумот му кажа дека можеме да го направиме тоа и го направиме денеска на терено со помош од нашата публика. Играме за Македонија, за државата и тоа го направиме. Да, урнекот е единствено тој. Одговорност, бескомпромисност, однос кон играта и уврските, желбата и жарот за победа со кој се излегува на терен, но во континуитет. Јавноста, фудбалската публика и медиумите ќе мора да го препознаат тој и да го подржат. Како и сега, како и пред 10 години по 3-2 над Република Ирска и во поново време по Саутемптон и по Манчестер. В среда на гости против Израел ги затвораме овие квалификации, втор пат поред на петата позиција во групата.